Председателот на државата Иванов пред студентите на јавна администрација одржа предавање за перспективата на регионот. Европската идеја креаторите ја создале како мирен проект, а мирот доаѓа само ако го отвориме просторот, вели тој. Империја е пред се отворен простор. Простор кој има еден пазар, на кој има една монета, на кој има една лингва франка и има една неутрална сила. Затоа може да обезбеди мир. Нашиот простор обстојувал, значи целиот Балкан, ако го земеме предвид, во мир исклучил кога е на отворен простор. Кога има еден пазар, кога има една лингва франка или еден јазик или комуникационен комп кој го возможува луѓето меѓу себе да комуницираат, и кога има една неутрална сила да направи баланс меѓу сите различитости кои од секој пат постоеле тука. Различни етноси, различни религии, различни јазици, или ние велиме и различни табиети. Тито бил комунист, па ја сватил ова идеја. Создал отворен простор на дел од Балканот, што сме го викали Југославија. Отворениот простор најмногу можел да се почувствува во Битола, а ова го кажал турскиот шеф на дипломатија Давитоглу на предавање во рамките на неговата посета на Македонија. Битола во рамки на Отоманска империја беше отворен град. Затоа што тука доаѓа и конзулите, тука доаѓа и комуникациите, тука беше средиштето на еден дел од Отоманската империја и Битола стана тоа што е позната во историјата затоа што била на отворен простор. И самиот тој велико имаше предавање во ректоратот во Скопје. Е, земете ја Битола за време на Југославија. Битола на граница на Југославија и она еден вид провинција. Она ја губи моќта на отворениот простор. Нема комуникација, нема размена на луѓе, нема размена на идеја, на материјални добра и вие која сте провинција или наш секојдневен колокијален говор, кажано слепо црево, значи вие која сте на слеп колосек и вие ја губите моќта што ви ја дава отворениот простор. Председателот Иванов потенцира дека Македонија секогаш била моќна кога е на отворен простор и затоа ја промовира таа идеја. Чи нас пред се ни се неопходни односите со соседите кои треба да ги имаме. Бидејќи тие се во исти одредени стереотипи, предрасуди кои ги наследиле од минатото, гледате кој све не бил на овој простор и кои све идеи не ги оставил, кои све не предрасуди. Така што таа комуникација која е веќе воспоставена со сите соседи, освен за жал со Грција, овозможува да ги делиме истите визии за регионот, тоа регионот повторно треба да се соочи со отворениот простор. Затоа во регионот ни се неопходни инфраструктурни запади, пред се ни е потребно поврзување енергетско, поврзување она што проток на информации, проток на знаење и пред се да се добие можност секој едноставно да комуницира со секој. Председателот пред студентите истакна дека од 3300 години човештвото е во војна 3100, само 200 години имало мир, а најголем период на мир имало на Балканот.